На моје големо задоволство, денеска сме овде во полициската канцеларија во Ново село, каде што на иницијатива на граѓаните добивме барање преку градоначалникот на општина Ново село да го олесниме пристапот до лични документи. Ние сериозно ја разгледавме иницијативата на градоначалникот и со оглед на тоа што таа беше добро аргументирана и сосема оправдана, направивме напор можноста за добивање на личните документи, односно за аплицирање на граѓаните од оваа општина која се наоѓа над 20 километри оддалеченост од општинскиот центар во Струмица, каде што досега ги завршуваа овие работи граѓаните, да може да ги завршат во нивното непосредно обкружување, односно во општината Ново село. Ова е уште една потврда дека ние сме пред се тука заради граѓаните и секаде каде што е можно, настојуваме да излеземе во пресрет на нивните барања и да ги задоволиме нивните потреби. Инаку, јас во оваа прилика сакам да потенцирам дека задоволни сме од комуникацијата со градоначалникот на општина Ново село, со размената на информации која на крајот на криштата резултира со поголема ефикасност на Министерството за внатрешни работи во овој дел од Република Македонија, односно на територијата на оваа општина. И се надевам дека ваквата соработка ќе продолжи и во иднина, бидејќи ние сме упатени на непосредна и директна комуникација и соработка пред се во интерес на граѓаните. Има ли други вакви канцеларии во државата и ќе продолжи ли Министерството на некој начин да ги дисперзира ваквите канцеларии? Па ние на почетокот овие дисперзира канцеларии за вадење на лични документи, како пилот проект ги започнавме во општините во градот Скопје, бидејќи таму нели централно се ваде од документите само на една локација. Во текот на изминативе неколку месеци направивме напор на првата дисперзија на канцелариите да биде на територијата на градот Скопје, што просторно е сепак многу помала територија во однос на територијата на цела Република Македонија. Полициската канцеларија во Ново село е прва која е надвор од територијата на градот Скопје, каде што сме направиле дисперзирање на надлежностите. Доколку има интерес и се разбира, доколку има технички предуслови, не ја исклучуваме можноста и во други општини да направиме напор да им излеземе во пресрет на граѓаните кои ќе презентираат такво барање и да ги направиме нашите услуги колку што е можно подостапни. Морам да искористам оваа прилика да се заблагодарам на министерката за внатрешни работи господјата Гордана Јанколовска, исто така на директорот Митко Чавков, за успешната соработка на централната власт со локалната власт. Денеска ние со оваа канцеларија добиваме многу. Граѓаните на општина Ново село 6 октомври 2013 ќе го памтат за добро. Од кои причини? Од причини што со отварањето на канцеларијата за вадење на лични документи, лични карти, пасоши и возачки дозволи, они ќе го скратат своето патување во Струмица. Со тоа нешто, значи, возможуваме на граѓаните во оваа економска криза да буџетот и така им е мал, да им остане во за некои други потреби. Уште еднаш упатувам во името на сите граѓани на општина Ново село голема благодарност. Не застануваме тука, понатаму продолжуваме со делата.